Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Pokrstitel narodov slavianský, ramenná apostolite. I máme takva ličnosť, imáme za čest takva ličnosť, da ne bude duchoven roditel, duchoven tatko, da site pravoslavne narodi, koško žive v ova regija, od Dunav do Drač u Albanija. Site narodi, predse slovenski te narodi, ko pozna Hrista Gospoda, se krstija vo Hrista i vo Hrista Gospoda se obleku, a putva kako rezultat na takvo to svojata hristocentričnost, Gospod ne daruga so, pismo so, književna i duhovna kultura, čili visočini i dobra visočinite, na to daš razvijenite hristijanski narodi vo svetot, uzor во создавањето на јазикот и на писмото за нас словените беше грчкиот јазик, грчкото писмо, грчката, односно византиската култура во чии културен и духовен коридор влегото. И така, слава на Господа Бендинска, кој живееме за да го славиме Христа разпнатиот и воскреснатиот, до чие познание, али знаење за Него, радјаме, читајќи ги делата на големите апостоли и отци и философи на Црквата Господня. Самите покрстители наши, светиот нам, светиот Климент, научени од нејните учители Кирил и Методи, ги читали делата на свишите отци од првите пет векови и врз тие основи ја поставија нашата сегашност и идни. Во таа смисла, нашето потекло е на вистина апостолско отечко. И токму тоа треба да го чуваме по цена на живот. Во сите наши беседи, која ги славиме нашите покрстители и духовни отци, благаме да тој закопот, да таа забележка. Се за Христа Господа, а Христа Господа за ништо да не го дава. Денеска живееме времења подмолни, кој што на лукав начин сака нехристијански вредности да травестира во христијанско руго, онако како што претоа комунистите го правеа со христијанскиот кодекс на вредности и со јазикот на христијаните изречено са мислите на светото писмо нозово окрелен против Христа и против неговата света Црква. Денеска истото се случува на еден подруг начин. Морам да сме внимавни. Еве, например, денес славениот наш духовен татко Свети Наум потекнува угледно с
slavili smo semijsko, pošto uspeo da se etablira u togašnjite, u togašnjite obštestveni priliki na, na gremata Vizantijska imperija. Ti je bile kulturno izdignjati, vladele su grčki od jazik, što bila redka pojava srede Slovenije. Za slovenski te narodi grčki od jazik bil čut. Просто не одржив, не прихватлив, поради што и мисијата на грчките византијски мисионери, средесловенските народи, од Централна Европа до Драч, не беше успешна, не беше прихватлива. Тогаш кога мисионерите словени и на словенски јазик, на мајчин јазик им се обратија на некрстените словенски пагани, тие го познаа Христа, и се крстија во Христа Господ. А и свети наум не само што потекнува од Бога, то умно, високо издигнато семејство, тука е и човек кој што откако го позна Христа Господа, при сето богатство и при сето образование со кој што располага, се откажа од Христа рани. И се на Христа Господа му го даде. Од богат и учен човек живеја монашки скромно и сиромашно, имајќи го световното и духовното знаење на тогашниот свет, но не со намера себично да го чува за себе си и со таа своја ученост да им се наметнува на другите туку и солија да им служи како што му служи на Христа Господа. Крајно, понизно, кротко, смирно и смирено, онака како што Христос во денешното утринско Евангелие ни порача на сите, вие кои што сте изморени, од това, што во вашиот досегашен живот, на сите рамишта од животот сте го насобрали, а е претежок за носење. Поради што ја губите радоста од живот, а тагата ве навасува и немогта ве расслабува, дојдете кај мене, вели Христос, јас ќе ве одморам. Овие зборови се секогаш напишани на светото Евангелие, што Христос го држи во раката своја на иконата позната под името Христос Пандократо. Христос кој што владе, кој што господари со се купниот свет од него создаде. Тие, овие зборови излечени од Матејовото Евангелие се секогаш запишани на таа икона што стои од десната страна на иконостас. Во него наоѓаме одмор, во него наоѓаме утеха, во него наоѓаме смисла за секое крстово носење, за секое страдање, за секоја болка што не мачи нас и нашите ближни околу нас. Свети Наум ни ја дава тако. Освен тоа, Свети Наум, покрај својата, своето извонредно образование и ученост, се истакнувал со својата чудесна вера, уште при првото доаѓање во Рим со светите браќа Кирил и Методи, римјаните ги восхитил со мокта да исцелува болни, особено болни кои што страдаа од потешки форми на душевни заболувања. Та Свети Наум и денеска истото го прави таму каде што е. А каде е Свети Наум? Во наше соседство, наш најблизок комшија, така си го викаме ние Свети Наум и Свети Климента. Наши соседи, наши комшија. Иако искрено,
isporuvajte sve što imame, ovdje vokalište, ove peštevske crkvi, ove Malječak univerzitet, nasvetite i sihasti od 14. od vek, se posljedica na delo na sveto Kirilo Metodijevskata epoha, samo produženje na ono što svetite braće i imite sveti učenici, ravni velan na apostolite, go posejaja, kako sene evangelsko, bo humusnata počva od srcata na narodite što žive novije prostori. Darot je ogromen, ama i odgovornost za primjenju dar je isto tako ogromna, da je videne dostojni i dosljedni. Da ne bi posramime našite sveti predci, našite sveti roditelji, ko što i svega na kolena stoja pred prestolom Božji molat spasenje za nas, ovi teški migovi od našeg istorijskog postojanja, ko što može da završa tragično za nas i za svetata crkva Božja. Ama ako imame malku, što vi kaže majstor Vojo, našeg parketa, malku kiselina vo umor, ke shvatimo da treba da ja prezimamo odgovornost što proizlegova od svetotog krštenje duhom svjetim i pominjuvajki mi.